Оперативните мерки за вработување се одвиваат без проблеми покрај политичката криза и само оваа година, заедно со проектот Македонија вработува 2, се предвидуваат нови 10.000 вработувања, што заедно со претходно реализираните 43.000 ќе достигнат вкупно 53.000 вработувања, изјави лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, кој присуствуваше на официјално отворање на нова инвестиција за одгледување и преработка на медицински канабис во Скопје. Во однос на оперативните мерки за вработување, можам да кажам дека оваа година се одвиваат нормално. Годинава заедно со проектот Македонија вработува 2, се очекува околу 10.000 луѓе да добијат своје вработување со програмата, со оперативниот план за вработување на Агенцијата за вработување. И практично со преходните 43.000 вработени по оваа програма, бројката ќе нарасни на 53.000. Станува збор за поголем број на програми, околу 15 програми, како што е програмата за самовработување, кредитирање на правни лица заради отворање на нови работни места и поголем број на други програми, кои што се дел од оваа палета на програми во оперативниот план за вработување. Така што работите за сега се одвиваат добро и, како што кажав, заедно со проектот Македонија вработува 2, ќе имаме околу 10.000 нови работни места само од оваа оперативна програма и тоа само во оваа 2017 година. За сега работите одат добро и нема некои загрижености околу незиното спроведување. Граѓаните се оние кои што се заинтересирани за оваа програма, се добро запознаени, редовно ги посетуваат просторите на Агенцијата за вработување и работите се одвиваат според замисленото. Средства во буџетот се обезбедени, се користат, така што работите одат во добра насока во тој правец. Заедно со овие 43.000 кои што веќе се вработија, 53.000 е многу сериозна бројка од само еден оперативен план кој што секоја година се промовира и се проширува, се надградува и се реализира. Нова реакција пристигна од Социјалдемократскиот сојуз, од каде преку соопштение посочуваа дека тој нема право било што да им ветува на граѓаните бидејќи изгубил на изборите. Нови вработувања ќе има огромна државна поддршка за домашните претпријатија, ќе има реални странски инвестиции, но сето тоа ќе го обезбеди новата реформска влада на граѓаните на Република Македонија, се вели во соопштението. При тоа се додава дека 700.000 граѓани преку 67-те пратеници го формирале новото парламентарно мнозинство, кое, како што се вели, многу брзо ќе ги избере новиот собраниски председател и новата влада.